реформите во ВМРО-ДПМН се неминовна работа. Суштински и статутарни реформи се необходни на партијата. Во таа насока промовиравме конкретни измени на статутот на ВМРО-ДПМН. Статутарните измени кои водат кон демократизација и деизолација на партијата најпрво мораат во целост да ги редефинираат надлежностите и начинот на избор на постоечките органи на партијата. Мора во статутот да се вгради началото на неспојност на функциите. Второ, статутарните измени треба да се воспостават нови органи во партијата на општинско ниво, преку кои партијата ќе се децентрализира и ќе се зајакне учеството на поширокото членство во одлучувањето, особено при кадровската политика. И трето, измените на статутот треба да ја врата вистинската улога на Централниот комитет на партијата, како представничи орган на поширокото членство, кој е гласот на членството. Во таа насока ние предлагаме најнапред да се конституира нов орган, Собрание на Обштински комитет на ВМРО-ДПМН. Собранието на Обштинскиот комитет ќе биде составено од непосредно избрани представници на комитетите на избирачки места, местните комитети од страна на членовите на партијата, како и од представници на стручните комисии на Обштинските комитети. Собранието ќе биде со надлежност да избира председател на Обштинскиот комитет и да утврдува листа за избор на советници и градоначалници, кандидати за пратеници, како и да одлучува по сите кадровски решенија на локално ниво. Се размислува и на опцијата председател на Обштинскиот комитет да се избира на непосредни, тајни избори од страна на сите членови на самиот Обштински комитет. На тој начин, председателот на Обштинскиот комитет, избран преку представниците во Обштинското собрание, ќе располага со целосен легитимитет и интегритет и за својата работа најпрво ќе одговара пред базата и членовите на Обштинскиот комитет, а потоа пред повисоките органи. Со собранието на Обштинскиот комитет ќе раководи председател на собранието, кое само ќе го избира. Понатаму, Централниот комитет на партијата мора да биде движечката сила и партискиот мотор на целата организација. Форум на кој слободно ќе се разменуваат мислења и ставови на непосредно избрани представници од Обштинските комитети од целата држава и ќе се дефинираат политиките на партијата. Централниот комитет во најголем дел треба да биде составен од председателите на Обштинските комитети, председателите на собранијата на Обштинските комитети, како и дополнителни представници на Обштинските комитети, исто така делегирани преку собранијата на Обштинскиот комитет, чиј број ќе зависи од големината на самиот Обштински комитет. Централниот комитет на партијата ќе избира председател на Централниот комитет од своите редови и неговите одлуки ќе бидат конечни и непроменливи. Актуелните надлежности на извршниот комитет ќе бидат пренесени делумно на Централниот комитет како представнички орган на поширокото членство. Составот на извршниот комитет ќе биде со строго ограничен број на членови надлежности. Истиот повеќе нема да има можност директно или индиректно да предлага или потврдува членови на Централниот комитет, ниту ќе има можност да влие врз изборот на председатели на општинските комитети или општинските собранија или други партиски функционери во униите, советите или другите тела на партијата. Председателот на партијата ќе има строго ограничено властување кои овозможуваат креирање на политиките и застапување на партијата пред јавност на институциите. Председателот на партијата треба да има ограничен број мандати. Почитувани, ова се само дел од предлозите за кои ние веруваме дека се суштински и суштински ќе го сменат начинот на функционирање и делување на партијата во периодот кој доаѓа. Односно, ќе ја зајакнат внатрепартиската демократија, ќе ја вратат моќта на партијата во раците на членовите и на од нив избраните представници во Централниот комитет. Сакам уште еднаш јавно да ги покалиме сите заинтересирани членови на партијата, активно да се вклучат со своји предлози во дефинирање на статутарните измени, со единствена цел – демократско ВМРО-ДПМН за демократска Македонија. Благодарам.